И еве, драги пријатели, пладне помина, може би нека 15 минути после пладне. Секогаш има одредена бројка, некојаш е двојка, некојаш е тројка, која што е малку различна од остатокот на светот. Еве, позната бројка тројка. Моята маленкост на чисто глас вообичаено сте се навикнале да го слушате. Игор Смилев, или вам попознат како Смилев Игор. Моментално пред мене, како среден водич, пошто од тројца, како беше? Еден војвод, еден комите, еден кодош. За сега ние воспоставивме овоа правило од Свето тројство кој е кодошот, ама има време и за тоа. Е Сибил Јакуповиќ у средина и напред Благојче Стојановски, името и презимето верувам ништо не ви значи, од Росуман може би веќе некој параметар ви е лакмус, ама ако ви кажам Благојче Стојановски Тавче, тоа е веќе збор кој што железни врати отвара. Тоа е напред, Росуманско, Скопско, Велешко трио, на тенде да се биравме, веројатно немаше да се одбереме моментално, на ден Божик Христос се роди, навистина се роди. Моментално се наоѓаме на оној фамозен срт на Галчин, врвот Галчин, тоа е на планината Вишешница, или, ајде сега, попознат за оние широките планинарски маси, Орле, само што овој не е врвот Орле, Орле е оној наму десно. Ово е баш Галчин во буквална и во картографска смисла на зборот. И еве сега се искачуваме после длабок снег од некој 50 на 60 на сантиметри. Еве, одиме на сртот каде што очигледно е оддуван снегот. Да се свртам јас вака назад, полека, за да видите со каква прекрасноти од поглед се соочуваме. Тиквешко езеро овој дел наваму. Еве Солунска глава овој дел тука. Еве го врвот Орле и врвот Галчин. Врвот Галчин на чисто врв има стилизиран алпинистички клин како символ на атрактивноста на овој врв. Ајде така да кажам, веројатно ако бил комерцијален ке ставеле кафани и ресторант, така ставеле алпинистички клин за да се знае дека дел од овој врв може да се развиват алпинистички насоки. Ама тоа ќе им го оставиме на алпинистите, а ние, планинарите, продолжуваме понатаму, кај што стигнеме толку сега за сега, инаку ова е моје деби на Вишешница и еден од врвовите кој што прв пат го качувам и така сакаше кармата, универзумот тоа да биде во јануари на ден Божик. Толку, еве го Тавче. Јас со оглед дека почнав да зборувам, нормално дека малку заостанувам не во развојот с краја да е, туку во одењето, така што се гледаме на врвот. И тоа е тоа е единствениот поздрав што во моментов ми текна и кој што ќе беше логичен завршеток на мојот мини спонтан говор. Ако не бев логичен, простете ми. Ако бев логичен, следниот пат ќе се потрудам да бидам уште по-логичен. Толку од мене, се гледаме на врвот.